Браната Калиманци наредната година ќе ги наводнува нивите во Кочанскиот, Виничкиот, Штипскиот регион и Овче Поле до општина Лозово. И во 2017 година во Кочанскиот регион како водечка култура останува оризот. Планот моментално е на 10.080 хектара, од кои што носечка култура во Кочанскиот регион пак ќе остане оризот со 5100 хектара, во Штипскиот и Свети-Николскиот регион носечки култури ќе биде луценката со 2000 хектара, а пченката со 1000 хектари, а останатото се други култури, азбугарденарски, лојза и слично. Зашов забележува дека до април во браната Калиманци ќе се акумулира потребната вода за наводнување на нивите во источниот регион, кои се опфатени со нивниот систем за наводнување. Моментално, значи, во брана Калиманци имаме 42 милиона метри кубни вода, што за овој временски период е солидна количина вода. Значи, планот за да се реализира во целост ќе ни бидат потребни 110 милиона метри кубни вода, што сметаме дека до завршување на сезоната, април месец, значи, ќе имаме таа акумулирана количина вода во брана Калиманци. Предлог планот за наводнување за 2017 година е ставен на увид. Доколку земјоделците имаат забелешки преку местната заедница или организирајќи се во група, можат да достават барање до подружницата, која е должна веднаш да реагира и да го доработи планот за наводнување за наредната година.